Иако првично се изјави дека Пелагонија годинава ќе придаде 2.500 тони тутун, предпоставките не излегоа точно. Откупени се по големи количини. Првичните резултати што требаше да се предадат некаде околу 1.800 тона прилеп и некаде околу 800 тона, речиме, басмак, тоа е некаде се нас околу 2.500 тона. Но досега Сокомак има ширум откупено некаде околу 7.000 тона. Минатогодишната просечна цена на тутунот беше 170 денари и 45 денари субвенции. Годинава цените се повисоки. Просечната цена за килограм откупен тутун е 195 денари. Например, на басмакот просечна цена е 205 денари, на прилепот е некад околу 190 денари и на јаката е 170 денари. Сето тоа би дошло, значи 195 денари просечна цена. Е сега, она што владата на Република Македонија го дозволи со премијата околу 60 денари по килограм, тенденција е да се зголеми производството на тутун, особено в година се очекува повеќе принос и повеќе да се засади тутун. Немале критики и поплаки од тутунопроизводители. Состојбата во моментов била одличен стимул за тутунарите. Тоа значи дека нема некое незадоволство, значи тутунарите се задоволни, не дошли особено во подашната единица да се пожалат, да речат дека е оваа класа или овај тип или оваа цена. Таков случај немаме досега. Во подрачното министерство немале пријави ниту за оштетени посеви со тутун. За жал не можам да дам точен одговор, затоа што секој на свој начин си беа осигурувани сите тие површини. Одредени луѓе се јавија, меѓутоа не дојдоа званично кај нас да кажат колку се оштетени и какви штети се направени во однос на полетните, знаете, до некаде мај, јуни, кога фатија тие градовите. Кај нас, значи, немаме сознание колку такви штети има. Откупот во цело се очекува да заврши до крајот на февруари, почетокот на март 2010 година.